Ова не е политички протест, туку борба за екзистенција, порача оризопроизводителите од Кочанско, кои утре со трактори кај Облешево ќе го блокираат регионалниот пат Штипкочани. Барат итна средба со представници од власта, во спротивно остануваат на патиштата на неодредено време. Нутрешната барикада повикаа да им се приклучат и останатите земјоделци, како и пратениците. Протестот го предизвика владата, земјоделците се ставили, ние сме социјален случај во државата, испод социјалата. Ние немаме минимална плата. Немаме никаков диалог остварен со владата, едноставно немаат слух за нашите проблеми. Ние мора да живееме, мора да ги плакаме нашите трошоци овде. Презадолжени сме поради ниската откупна цена на оризот, а преголемите трошоци. Новите цени на ѓубривата и нафтата до просијачки стапки доведе земјоделците. Сегашната откупна цена е нерентабилна, затоа барат оризовата арпа од новата реколта се продава по цена од 40 денари. Со овие трошкови, со веќите ѓубрива, за 250 до 300 пати зголемени. И се шо го пратува за производството е за 200% покачено. Што значи нашите барија са следници. 40 динара оризова арпа и 80 динара белиот ориз. Оризопроизводителите неколку пати излегуваа на протести, но решение на нивните барања не се најде. За помалку од 2 месеци ќе стартува новата жетва, па поради тоа барат проблемот со ниската откупна цена се реши час побрагу. Годинава подори се посејани над 4500 хектари и се очекува принос од околу 22000 тони оризова арпа.